Еве, како што ви реков, подготвени сме за еден убав разговор на тема џудо. Џудото во македонски услови, имаме убави вести и да ве поканиме на еден голем настан кој што ќе се случи овој викенд во главниот град. За таа тема наши гости во утро се Никола Божиновски, член на надпреварувачката комисија на Џудо Федерацијата на Македонија. Добро утро, Никола, и добро утро за Мики Миодраг Стојановиќ, подпредседател на Џудо Федерацијата во нашава земја. Драго ми е што поучени од минатата година се подготвувате за едно ново издание на овој голем европски куп во џудо во наши услови и едва и чекам да ми споделите што повеќе информација паралелно додека ние си разговараме, пак ќе проследиме и фотографии од она што минатата година се случувало. Пред се ви благодариме за поканата, се надеваме дека ќе споделиме корисни информации. И добро е да можеме ние како Македонија да бидеме уште еднаш домаќин на еден ваков настан, тоа е Европскиот јуниорски џудо куп Скопје 2024. Бидејќи минатата година бевме оценети со највисоки оценки за добра организација, без никакви забелешки, но вистина се потруди пред све управата и сите клубови дадоа свој допринос за тоа да биде на едно високо ниво. Заради тоа што секогаш кога организирате еден таков ивент, очите и на сите од Европската џудо федерација, од Светската џудо се вперени во нас. И нормално ние не смееме да оставиме простор да бидеме лоши домаќини, иако сме познати како добри домаќини од Македонија, меѓутоа ова е добра прилика да уште еднаш се покажеме во најдобро светло. Бидејќи сме добри домаќини, еве уште една новост да споделиме со вашите гледачи. Европската и Светската џудо федерација ни доделија да идната година 2025 организираме Европско првенство за кадети. Тоа е добро, бидејќи купови има повеќе во текот на годината на различни локации, а Европско првенство е едно и очекуваме дека како добри домаќини пак ќе го организираме тоа добро и оваа година, минатата година имавме 290 учесници од 29 земји, од кои 25 европски земји и учествува Америка, Канада, Саудиска Арабија и Израел. Оваа година исто имаме пријавено 25 држави кои ќе земаат учество и плюс имаме повторно од Америка, Канада, Израел, Саудиска Арабија, кои ќе бидат нормално гости на тој. Оваа манифестација потоа продолжува со 3-дневен камп. Кампот, морам да објаснам, нели, тоа значи дека продолжуваме со активностите на џудото, тоа е показен камп кај што сите учесници кои ќе земат учество на кампот меѓусебно ќе ги сподела своите вештини, техники, тоа е многу корисно заради тоа што има многу што да се научи, заради тоа што во разни делови од светот различно е за нијанса техниките и она што го осознале младите луѓе, сепак тоа се јуниори, пред нив е тек кариерата. Јуниорите се знаете до 21 година, после 21 година до U23 стануваат помлади сениори, после тоа се сениори и треба да ги бранат боите достојно на нашата репрезентација. И уште една информација, тоа дека на овој јуниорски куп ќе имаме наши 19 представници, од кои има сразмерност, имаме 9 девојчиња, тоест женска популација и 10 машки имаме и се надевам дека ќе успееме така достојно ќе успеат да ги бранат боите на репрезентацијата и дека сите ќе бидат задоволни, пред се тоа ќе биде добро дружење и ова веќе преоѓа во еден джентлменски спорт заради тоа што иако навидум изгледа дека има доста борбеност, многу ретки се повредите во овој спорт, така да дружењето е најбитно, комуникацијата со различни тимови од целата Европа, од цела Европа и нормално и гостите од светот. Исто така ќе имаме и представници од Европската џудо федерација, во позадина иде фрлањето, али тоа е све. На мене ова не изгледа многу.
Овака навидом методики, тоа се све доста грубо. Тоа се све техники и падови кои се учат со тек на времето. Така да вие кои ќе ги научите тие падови, во принцип тие падови се потребни на сите. Дури и репрезентациите кои што тренираат скиење ги учат падовите од джудо, за која во случај да имаат пад на скијачките терени, да знаат како да ја стават на која страна главата, раката, за да не се повредат. Веројатно поважно е да знаеш како да паднеш отколку... Секогаш е тоа најважно, нели? И тоа се не е склоп на техники. Мики, да не ги одговориме од сите прашања, вие не ми оставите простор ни што да ве прашам, се шегувам. Секогаш имам што да прашам, но еве на Никола ќе му дадам збор. И прочитав во неколку пишувања, едно убаво интервју имаше во Нова Македонија, но и на други места прочитав дека на вистина минатата година сте поставиле високи критериуми во прво издание на купот, во кој што бевте оценети со највисоки оценки. Ова е убава вест да ја споделиме, не за да се фалиме, туку за да кажеме и дека нешто добро и квалитетно се случува во македонски рамки, а не секогаш да констатираме, да речеме, па тоа ти е Македонија. Колку луѓе работат позади сето ова? Јас колку што дознав и малку истражував, во Македонија има 20 на джудо клубови, така нели? Сите се под капа на федерацијата? Така, сите во Македонија има 20 активни джудо клубови, повеќе се иначе джудо клубови, кои активно членуваат и работат во федерацијата. Многу членови има во федерацијата, како и во сите други федерации има многу тела во федерацијата. Поделени сме секој во свој домен, кој што како работи во федерацијата. Сега за сега се уште волонтерски ние сите работиме. Сите сме бивши джудисти. Значи сите сме тренирале од тој спорт и го работиме за него. Има ли горна линија кога е доста да се бавите? Велите бивши джудисти, а вака ми делувате како за 22-3 години. Значи джудото не во Македонија, во светот насекаде нема горна граница. Значи, откако ќе завршат сениорите, почнува ветеранската група на джудо. Таму се малку повеќе старосни категории и тежински категории, истите се од сениорската. Имаме активно ветеранска група кои надпреваруваме, репрезентација. Минатата недела бевме во Шипово, да ги поздравам ветераните, и јас бев со нив заедно на надпревар во Шипово. Како надпреваруваш, да. Донесовме 5 медали од таму, донесовме пехар. Браво. Значи, најстариот наш джудист е господинот Киро Здравевски, моментално што надпреваруваше оваа година. 69 години. Секоја чест. Така да, ако некоја година ставив или намалив, нема да ми замери. Значи, на циклусот на надпревари минатата година исто беше балканското, ветеранско тука. Исто имавме доста учесници, така да имаме, можем да кажам, во тој дел доста успех и во ветеранското. Меѓутоа, ние се надеваме со ова одлична организација, бидејќи ние знаеме се како треба, само ни фали некоја мала карика да трнат и нашите спортисти со резултати. Како федерација, како едно тело, сите заедно, да избуткаме и да створиме некој појак спортиста со кој ќе се гордееме и ние, нормално, како и во другите спортови. Одлично. Како поминавме оваа година? Ова ви е трета олимпијада, така нели? Ова ни е втора што организираме, Европски куп, а наредната година ќе ни биде првенство. Не, настап на олимпијада. На олимпијада, да. Потекла олимпијадата во Париз. Да. И знам дека следите, и јас следам онолку колку што можеме, само 10 дена од почетокот од отварањето, мисла, чини дека кинезите се на врвот по најголем број на златно. Па и најмногу бројни се, нели? 21 злато. Тимот на ова што е на кинеската делегација, репрезентација, броеше преку 300 надпреварувачи. Сигурно дека ќе земат и логички, така. Можеби е чудно што Индија не е пандан на тоа, исто како побројна држава. Ние имавме еден наш надпреварувач, значи прво да кажам дека имавме учество во Рио, Катерина Николовска учествуваше во Рио, па потоа во Токио бевме на минатиот, таму беше Реджепи, и сега за прв пат имаме машко, Еди Шерифовски беше,
Тој е млад, ентузијаст и добар джудиста. Кај него може би нивото на надпреварување Олимписки игри му направи мала пресија, иначе он е извареден джудиста и во него тек има простор да се работи, заради тоа што има волја тоа да го направи, има и физички предиспозиции, нормално треба да се учествува на многу меѓународни надпревари, каде што вие ќе добиете малце искуство, нели? Ќе видите, ќе направите една моторика кој како работи, што работи, за да не ви биде пресијато и кога ќе излезете на татамите, веќе ќе со едно олеснување ќе излезете, заради тоа што веќе ќе имате големо знаење, ќе имате веќе добра техника, ќе бидете исполирани како диамант, нели? Диамант Татамите збор кој за мене беше непознаница, а верувам дека е непознаница и за гледачите ќе го објасним што значат татамите. Тоа се подлогите на кои што се одвива борбата. Борбата и джудистите на кои што тренираат. Не може да тренираат ако ги нема татамите? Ако немате, заради тоа што, као што видовте, има фрлање, таму има падови. На трева не е исто? Не е исто, заради тоа што треба некој да амортизира. Тоа се прави, посебно е изработката на татамите. Во минатото се правеше од алги и од трева, па се беа завиткувани во претходно биле завиткувани од јутани вреки, едно друго, па после тоа сега, нели, како доаѓа технологијата напредува, па се ставаат во полиестер, па поливинилни што се подлоги и тоа. И сега технологијата сега е направена, сега најновите правила, порано беа 3 сантиметри високи, а димензијата секојаш била 2 метра на 1 метар, а сега се по новите правила 5 сантиметри високи, за да може да го амортизира ударот, тоа е спадот едно друго. Што е добро во што е до джудото, дека джудото може да го тренира деца од 5 години до 70, до 80, горна граница не може. Што е добро? Добро што секогаш джудото е направено за помалата популација да биде во вид на игра, за да можете вие вниманието да го земете. И ние во нашиот клуб Карпо Джудо Мастер тоа го правиме. Тоа е Карпо Джудо Мастер, да искористиме приликата, се наоѓа во Лептокарија и е добро заради тоа што 24/7 е посветено на джудото. Тоа е можеби една од ретките сали каде што можете вие да практикувате джудо 24/7 и татамите се наместени, не треба да ги месите. Иначе повеќето од тренинзите се одвиваат во училиштата, каде што вие губите добри 15-20 минути, некош и половин час да ги наместите, па после ги разместите. И тоа би било значи нема татами, нема джудо, да се разбереме. Во Индија се првати на земја, ние кои имаме припреми обично кои ќе отидеме по плажите или било каде и на песок и секаде може да се вежба искусните, меѓутоа благодарение и на федерацијата и на напорите на нас љубителите на спортот, и обезбедивме и една сала каде што би можеле репрезентативците барем секој време да дојдат и да се припремат. Одлично. Што им било вака. Колку што исто така истражив, во Македонија джудото е популарно, односно веќе активна вештина која се практикува од 60-тите години од минатиот век, така нели? Така е. Колку джудисти се регрутирани моментално, колку джудисти имаме? Јас искрено жалам што ги немам доволно информации како лаик за оваа тема, но од она што го прочитав деновиве видов дека навистина е доста еден од популарните спортови. Така, еве го Никола како член на надпреварачка комисија, тој има најдобри податоци, информации вака, во федерацијата, во нашата джудо федерација, по број на легитимации има до сега регистрирано некаде близу 8.000. Да, не е тоа е срамна бројка за джудо спортот, за разлика од другите држави и федерации општо во светот. Сепак таа бројка не знаеме ни колку е точна, бидејќи имаше и хаварија каде што делот од податоците во федерацијата во минатото исчезна. Така да се почнуваше да кажеме дека со некои свежи податоци од 2000 година наваму што собиравме информации, стари броеви на членски книжки, не ги рачунаме југословенските, збориме за македонски членски книжки. Така да, например, во другите држави, во Франција е воведено джудото во основните училишта како задолжителен спорт.
таму имаат, они во моментот на короната, кога ние кажувавме, ни ги затворија салите, немаме каде да вежбаме, они беа со активни 50.000 джудисти. Така да, плача со 50.000, ние до сега имаме 7.000, затоа... Да, и бројката е многу поголема. Во Франција има регистрирано преку 1 милион джудисти. Во Германија таа бројка е близко, така да Холандија исто се наближува до бројката. Они имаат толку клубови колку ние што имаме джудисти. Во еден Тулус... Да, но сепак да не заборавиме дека ние сме една мала земја и по територија и по број на популација, што ми се чини дека е за огромен поздрав тоа што вие го правите. Ајде да се фокусираме на настанот во сабота. Така, и тоа би сакал. И недела. Да. Значи, настанот кој почиња уште во петок, значи со пресконференција. Со пресконференција и тука се врши акредитација, значи сите тимови доаѓаат тука се врши жребањето, значи точно се знае која борба во колку ќе почне, кој со кого ќе биде во прво коло, во второ, во трето и така натаму со жребањето. И почиња манифестацијата. Целиот овој настан ќе се одржува во салата Јане Сандански и бидејќи таа ни понуди најдобри услови и джудото, тоа не го спомнавме, како олимписки спорт уште од 64 година е континуирано во присуство на Олимписките игри. И тоа е добро, бидејќи Олимпискиот комитет е сместен во истата сала Јане Сандански и тие ни овозможуваат, секогаш ни дава подкрепа заедно со Агенцијата за млади и спорт, сега Министерство за спорт, да ние можеме да напредуваме и да го афирмираме джудото. Исто така мораме да истакнеме една многу битна работа, тоа е дека целата управа на чело со председател Владимир Трпановски неуморно работиме да добиеме што повеќе бенефити од Европската и Светската джудо федерација, да добиеме спонзори и да се представиме и да го представиме джудото во најдобро светло и во Македонија и надвор од Македонија. И тоа ни представува нормално особена гордост и сакаме со тоа, нели, и да се пофалиме. На овој надпревар, како што кажавме, Европски куп, ќе учествуваат 290 надпреварувачи. Повторно ќе кажеме 25 земји плюс другите земји гости што ќе ни бидат Америка, Канада, Саудиска Арабија и Израел. И имаме 9 представници од Европската джудо федерација, очекуваме 20 од Светската джудо федерација, кои во принцип ќе не скинираат уште еднашка дали на вистина ние заслужуваме да ги критериумаме. Мораме да ви кажеме дека лобирањето, зашто кажувам дека лобирањето на управата и на председателот беше многу напорна работа, бидејќи сите за овие купови и Европско првенство имаше многу посилни кандидати, као што беа Турција, као што беа Романија, Булгарија, што е Србија, значи тоа се свет, Црна Гора, сите сака да го организираат тоа, меѓутоа Косово исто така, Косово има многу напредок и на ова што е на Олимписките игри, значи зема неколку медали, Келменди е попопуларна и е најпопуларна од сите спортисти. Кога ќе прашате некој спортист од Косово, никој не знае друг освен Келменди или Джакова и така натаму. Тоа председателот не знаат кој име, знаат кој е Келменди. Кој е вакото, така да тоа е добро. И добро е што, например, кога вие ќе почнете со спорт, давате една позитивна конотација на сите млади луѓе и децата, дека е добро и за родителите да децата дојдат и бидат дел од една приказка. Пред се ради доброто дружење, второ ради психофизичкото напредување на секој дете. Заради тоа што вие ќе го станете малку од компјутерот и така натаму. Придобивките да ни кажете збор 2 и дали имаме дефицит од девојчиња ние во оваа приказка. Таа тема сакам да ја пренесам на широката јавност, таа бариера да се симне дека джудото било машки спорт или не било машки спорт. Точно е на Олимпијада 960 почнало како само машка дисциплина, следната Олимпијада веќе се воведени девојчиња, но можам да кажам дека се рамноправно застапени кај нас во федерацијата, имаме доста девојчиња, имаме нормално нешто малку поголем број се машки, меѓутоа можеме се пофалиме дека имаме
повеќе девојчиња. И тоа е показател што и во Рио Катерина Николовска беше девојче и Ербеша Реджепи во Токио беше девојче прво во џудо кој настапи од нашата држава, така да имаме девојчиња и дури во некои старосни категории имаат повеќе тежински категории од машките, така да во поглед на придобивките веројатно многу ја зголемува самодовербата покрај психофизичката наша состојба, ја зголемува и самодовербата на секој едно детенце, посебно оние деца во раст и развој, кога им е многу важно да се стекнат со една лична своја одбрамбена сила, така? Па, самодовербата, да, смиреноста, не можете вие да видите ни еден џудиста кој има нетрпение, сите се смирени, значи тоа не учи џудо, на јапонски значи во превод џу значи нежно, до значи пат, нежен пат, значи те учи на нежен пат со помала сила да го совладаш противникот, значи треба трпение, да не се брза. Трпението низ вежбите се пренесува и во секојдневниот живот, така да не учи како да живееме, не прави една голема фамилија, така да самодовербата нормално со тоа што сами знаете да се заштитите, расти самодовербата, поготово кај женската популација, затоа и кажувам дека се доста застапени кај нас и значи не учи како да продолжиме во животот, не учи како да паднеме, затоа прво се учат падовите, не учат ни како да станеме во животот понатаму или од татамите доле и како да додадеме почит на тој од кого сме изгубили или тој што е изгубил од нас, да му дадеме почит, зашто не се знае утре дента што ќе се случи и како ќе се... Да го примаме и поразот, а не само да очекуваме. Има уште една битна работа, што е корисна, во редовите на редовната полиција и војската, во околните држави масовно и приоритет имаат џудистите, заради тоа што џудистот секогаш знае да го совлада противникот без да го повреди. Без разлика, нели, тој е потенцијален противник, вие не знаете што е како е. И во елитните единици, и во регуларните. Вие не знаете, нели, ќе направи некој проблем, меѓутоа џудистите се едни од ретките кои знаат да го совладат тоа без да употребат прекомерна сила. Ние во џудото немаме удари. Нели, ние имаме само одбрана и како ние со противникот, приминувајќи одредени техники, да видиме кој е подобар, нели? Која е моториката која е направена. Заради тоа што вие кога имате моторика на таа работа, вие секојдневно тоа го правите и моториката вие како да ги движите нозете и рацете и нормално никош да не го повредите противникот, а да го совладате. Тоа е главното начало. За младите деца е добра сета таа на моторика и да ја учат уште во најмала возраст и комплетно да се развиваат уште како деца и психички и физички. Многу ми е драго што токму во овој период од годината го правиме овој разговор, не само заради тоа што за 2-3 дена ќе биде овој втор поред јуниорски куп, туку и поради тоа што за ден-два се припремаме сите за новата учебна година, веројатно ќе има и нови уписи во вашиот клуб. И во нашиот клуб, и во цела Македонија, така, во џудо клубовите, ние секогаш апелираме да дојдат да не посетат, еве посебно пракаме апел, во овој викенд да дојдат да видат каква племените вештина е џудото. Бесплатен е влезот. Така да отвориме се вратите. Јас сум мојот внук, бидејќи тој ги сака овие вештини и би сакала и јас кога и тој би сакал да се вклучи заедно. А во нашиот клуб кој се наоѓа во Лептокарија, секој сте добре дојдени да присуствувате прво на тренинзите, да ги видите како ни се организирани тренинзите, да видите докаде е стигнато џудото, како децата се дружат таму, како другаруваат и како еден со друг се посакуваат, се бараат. Абе, како е тој и така имаме ние најдобра компактност кога тие се другарчиња или стануваат другарчиња на џудото, па заедно се дружат и надвор од џудото, па се бидејќи е тоа во Лептокарија сме сместени, па има тука голема концентрација на деца и сакат и за родителите. Ние апелираме и родителите, затоа што има еден дел на татами да дојат таму да се истегнат ако ништо друго, затоа е сами татамите посебен предизвик ни стана. И за другите љубители кои ете не се во наша околина,
Во Скопје има повеќе клубови, во секој град во Македонија има клубови. Доколку не можат да најдат, нека се обратат во нашата канцеларија на Джудо Федерацијата или на Джудо ОРК МК, имате на сајтот СЕН запишано. Значи, во било кој дел од Македонија секаде имаме клубови, може да се најде кој каде тренира, така да добро дојде. Мислам дека и национален спорт. Да, национален спорт во град на джудото е пример. Секоја чест. Ние ќе споделуваме следен пат импресии од ова второ случување. Верувам дека уште повеќе ќе ги надминете критериумите кои што лани ги поставивте и ќе добиете уште подобри оценки. Посакувам уште многу деца, девојчиња да се приклучат и да станат членови на било кој од джудо клубовите, затоа што придобивките се огромни. И кој пробал сигурно знае. Посакувам уште многу сениори да се охрабруваат и да излегуваат на надпревари, а не само оне кој вие го споменавте, 69 годишниот джудист Киро Здравески. Секоја чест и поздрав на вистина. Тој не е селектор на ветеранската федерација. Браво, да ги има уште многу такви, па да ни дојдат и во емисија да ни прераскажуваат како сето тоа изгледа од таа перспектива. И благодарам многу што бевте наши гости ова утро и многу среќа посакувам, а верувам дека ќе најдем време и јас да ви се приклучам во публика. За посета, да се надеваме дека споделивме корисни информации за сите и уште еднаш ке ме покануваме да бидете присутни на овој джудо фестивал, да го наречам, каде што ќе можете да уживате. Влезете слободен, да, и се во салата Јане Сандански, која е комплетно климатизирана. За посетителите, значи, надпреварите почнуваат во сабота од 10:30, финален блок во 17 часот, од првиот ден старосните тежинските категории, од 17 часот, во недела исто од 10:30, така да салата од рано наутро до навечер ќе биде исполнета со спортисти од цел свет. Одлична вест на вистина за крај. Значи Македонија има услови за врвно джудо и тоа е убава вест на крајот на ова емисија.